историски највисоките договорени откупни цени од 13 и 15 денари, се додават плюс 2 денари за секој килограм откупено грозе, како што ќе биде дефинирано во самата програма, со што откупната цената на грозето ќе достигне за прв пат Смедеревката 15 денари, за прв пат 12 од 17 денари. Ако на ова ги додадеме основните субвенции за одржување на лозовите насади од 40.000 денари, односно тоа значат плюс 3 денари, може да се каже дека вкупната откупна цена или постигната цена на грозето за оваа берба, која што ја очекуваме, е 18 денари за Смедеревката и 20 денари за Вранецот, заедно со основните субвенции. Парите кои државата ги издвои за буџетот, за да ни помогне на нас лозарите, воопшто не се мала сума. Лозарите ќе добијат некаде околу 4 милиони евра, односно 2 денари за килограм грозје. Значи, тоа не се мала сума, некаде околу 4 милиони евра од буџетот на републиката треба да се одвојат за да се исплати кон лозарите.